Второлигашкото дерби меѓу лутите ривали за првата позиција во втората лига ќе се случи утре на градскиот стадион во Штип. Надпреварот ќе биде втор во историјата на градот, кој ќе се одигра на ноќни рефлектори, после купскиот дуелот пред две години меѓу Брегалница и Пелистер. Штипјани се максимално подготвени за дуелот и се надеваат на нови три бодови за Брегалница. После овој старт кој го имаат нашите фудбалери, кои одиграа првите три надпревари на одлично ниво, остваривме три победи. Така да мислам дека предноста е на наша страна, имаме по-квалитетна екипа од екипата на Борец, така да очекувам нашите фудбалери да го дадат својот максимум на утрешниот надбор, нормално со поддршка од нашите навивачи, кои очекуваме да бидат во голем број. Мал хендикеп за нашата екипа ќе представува и неиграњето или отсутството на Кристијан Велиновски поради два жолти картони, но сепак мислам дека имаме доволно квалитет и ќе имаме достојна замена на таа позиција. Очекуваме фер, коректен надпревар и да помине се во најдобар ред. Како за секоја, така и за оваа утакмица, се подготвуваме максимално да влеземе во овој надпревар, да го дадеме максимумот, да ги исполниме дадените задачи од страна на шефот на стручниот штаб и да дадеме максимум и плюс со поддршка од трибините, кои се надевам дека ќе дојат во поголем број, сите заеднички да дојдеме до нашата цел, а тоа е продолжување на победничката серија и освојување на нови трибуни. Дерби над преварот утре е со почеток од 19 часот на градскиот стадион во Штип. Освен Штипјани, второлигашки фудбал утре играат и Кидго Пехчево, кој дома го пречекува Тиквеш. Партизано Брешани утре гостува кај Кожув, Вардар во Неготино го очекува Детонит, а Саса оди на гости кај Плачковица. Сите преостанати надпревари се со почеток од 15:30 часот.